Освојувачот на Купот на Македонија, Вардар, обезбеди втора фаза од квалификациите за Конференциската лига на УЕФА, откако на гостувањето во Сан Марино ремизираше со Ла Фиорита играјќи 2-2, но со домашните 3-0, Вардар има вкупни 5-20 оди во следната фаза. Во второто квалификациско коло, екипата на Вардар закажа двомеч со Лозан од Швајцарија. Првиот меч ќе се игра во Македонија, а реваншот е во Швајцарија. Во однос на мечот во Сан Марино, по 10 минути игра, Жао Филипе го отвори резултатот за водство на Ла Фиорита со гол од пенал, а на полувреме беше 1-0. Во втори дел Вардар направи пресврт, откако најпрво во 59-та минута Мато од пенал обезбеди 1-1, а пак во 84-та минута домаќинот си постигна автогол, а Вардар имаше предност од 1-2. Во 93-та минута од мечот Јанкулов си постигна автогол и така резултатот беше 2-2. Силекс со пирова победа се прости од Европа уште во првото квалификациско коло, откако со 2-1 во Скопје го доби Дечик од Црна Гора, но тоа не беше доволно за следна фаза, бидејќи на првото соочување Силекс загуби со 2-0. Стрикови го отвори резултатот во Скопје за водство на гостинот по само 4 минути игра. Во 28-та минута Алек израмни на 1-1. Во втори дел Хрванови ги постави конечните 2-1. Работнички ја заврши својата европска авантура откако загуби на домашен терен од белорускиот Торпедо Белас. Првиот меч заврши со пораз на Работнички од 3-0. Дома загуби со минимални 0-1 со голот на Стивен Алферт. Честитки за екипата на Торпедо. Мислам дека подобриот тим оди понатаму. Реално се покажа дека беа поискусен тим, подобар тим, да се гледа дека се во натпреварувачка форма. Ние уште ја бараме нашата такмичарска форма, пред почеток на првенството сме. Имаме доста потенцијал и тоа треба доста да работиме. Ова ни беше едно добро искуство во Европа, добра поука и лекција за сите. Научивме доста од оваа утакмица и научивме дека многу треба да работиме да го достигнеме нивото на едно високо европско ниво. Покрај Вардар, кој обезбеди втора фаза од квалификациите за Конференциска лига на УЕФА, и шампионот Шкендија е во втората фаза од квалификациите за Лигата на шампионите.